Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. После сите лаги за наводно ново парламентарно мнозинство, Христијан Мицковски треба да излезе пред граѓаните и да си даде оставка. Заради желбата за власт, Мицковски седна на иста маса со политичари кои се анти-НАТО и анти-ЕУ, со политичари кои се против договорот од Преспа, против Охридскиот рамковен договор, против концептот на едно општество за сите. Заради пуста желба за власт, Мицковски ги погази сите негови претходни ставови. Уште еднашка се потврди дека тој нема став, дека е обичен калкулант, желен за власт. Неуспешниот обид за создавање на ново парламентарно мнозинство покажа и дека Димитар Апасиев не е ништо друго освен обичен потрчко на Мицковски. Стана јасно дека Левица е исто што и ВМРО-ДПМНЕ, дека Мицковски и Апасиев се едно исто. Се што Мицковски кажа, излажа. Дури и парламентарното мнозинство го кроеше преку лаги и измами кон луѓето со кои седеше на иста маса. Затоа, оставка. Мицковски конечно треба да покаже грам одговорност и да си даде оставка. Граѓаните не сакаат и не заслужуваат политичари кои немаат став, кои едно зборуваат, а друго прават. Мицковски мора да им се извини на граѓаните за сите лаги со кои ја замајуваше јавноста, а потоа да преземе одговорност и да се повлече од политиката. Благодарам.